Najprvim ki mi dozvolite da се заблагодарам еве и на градоначалникот, на председавачот на Советот, на Платеничката, на граѓаните кои што се тука денеска со нас за поддршката која што изминативе неколку месеци после завршувањето на локалните избори ни ја дават. Да се заблагодарам на новите луѓе позади еве што ме поканија да имам оваа можност и чест да бидам дел од овие проекти кои што ги реализира Општина Кисела Вода, нешто што минатите 4 години воопшто не беше предмет на дискусија. Храбра, амбициозна, би рекол, посветена, чесна агенда имаат, километри нов асфалт, канализација, водовод, и тоа е навистина една голема и сериозна работа која што се случува овдека во Општина Кисела Вода. Дури и повеќе од тоа кое што може би е земено како врска во време на кампањата за локалните избори ќе биде реализирано. И во име на тоа сакам да кажам дека не се сите исти, токму тоа ја прави разликата помеѓу кадрите на ВМРО ДПМН, луѓето кои што се патриоти, кои што се сакаат Македонија, и оние кои што се во владата и се заложници на една политичка партија која што 20 години практично ја уназадува Македонија, кои што се грижат само за своите фотели, обревенети со многу криминал, со многу корупција, со многу вулгарности, со многу навреди, со многу срам. И граѓаните сум горд на нив што знаа да ја направат разликата, посебно тоа беше на последните локални избори, и убеден сум дека таа разлика ќе ја направат и на следните предвремени парламентарни избори кои што многу брзо денеска ќе се случат. Нас ни е потребен 61 пратеник за да тие кои што се виновни за сите оние луѓе кои што живе горе во модуларната болница во Тетово бидат изведени пред лицето на правдата, не да бидат заскривани од партиски обвинители и суди. Нас не е потребен 61 пратеник да го изведеме пред лицето на правдата оној кој што дозволи технички расипан автобус на туристичката агенција да дозволи да ја напушти Македонија и да згаснат десетици невини човечки животи, да не ни го кријат тоа партиски обвинители и суди за робено обвинителство и судство. Нас не е потребен 61 пратеник за да излезе пред лицето на правдата секој оној кој што ја пустоши, ја краде, ја пљачка и ја уназадува Македонија. Затоа ни се потребни тие 61 пратеник во името на македонците, албанците, турците, власите, србите, бошњаците, ромите, египтјаните и останатите, за да конечно на Македонија и тргне. Некој ме прашува дали ова кампања за избори, ова е кампања за народот, и ние ја продолжуваме оваа кампања. Промените продолжуваат заедно со народот, затоа што ВМРО ДПМН е народна партија и на ВМРО ДПМН местото е помеѓу народот. Ако некој тоа го сваќа како кампања за избори, тоа жалам, но ќе морам да го разочарам. Така ќе биде овие 4 години. После победата, огромна историска на локалните избори, но така ќе биде и наредните години откако ВМРО ДПМН ќе ја формира владата. Политичари кои што седат цврсто укотвени во кожни фотели и газа дебели црвени персиски килими се политичари од минатиот век. Современи политичари треба да бидат помеѓу народот, да имаат трпение за народот, затоа што народот е тој кој што ги плаќа. Така што нека се навикнат на вакви кампањи, нека се навикнат на вакви случувања. Јас немам што друго да додадам, освен на крај уште еднашка, еве да му честитам на Орцеда и честитам на администрацијата, да им се заблагодарам на граѓаните и да им посакам уште многу вакви успешни проекти овде во Кисела Вода и низ цела Македонија. Ако имате прашања... Мицкоски, опозицијата вели дека вашата активна блокада во парламентот не успеала и дека фактички процесот на одлучување во собранието продолжува и без согласност на опозицијата. Тука имаме една чудна, би рекол, навистина интересна состојба. Истите тие кои што пред медиумите велат дека активната блокада не успеала, коленичат и плачат пред странските амбасади како ВМРО ДПМН блокирала, како ВМРО ДПМН е бойкотирала и така натаму. Значи, зборуваме за луѓе кои што сакаат да бидат мачо пред медиумите и мислат дека така македонската јавност ќе рече браво, вие сте цврста власт,
покажете им како треба. Од друга страна, Коленичот и Слози ронат пред амбасадорите и пред амбасадите, мислејќи дека на тој начин тие ќе направат притисок врз ВМРО ДПМН, и сега ВМРО ДПМН ќе се уплаши и готово, тоа што сме го наумиле ќе нема да го спроведеме. ВМРО ДПМН беше многу јасен и јас бев многу јасен. Го чекавме 100 дена, подававме рака. Дури и лично губевме од собствената субстанца. Трпевме удари од народот, зошто сме млаки, зошто не нема, зошто молчиме. Но бевме свесни дека треба да оставиме 100 дена. Еве, ова се, би рекол, во геостратешка смисла сложени моменти из Европа и во светот. Сакавме да бидеме држава одговорни, како што секогаш бил ВМРО ДПМН, така и сега. Поминаа 100 дена, дадовме последна шанса до Ковачевски и останатите за диалог. Тие одлучија на еден брутален начин да ја одбијат. Во ред, тоа е нивна одлука. Дали е исправна, времето ќе покаже. Но она кое што ВМРО ДПМН тогаш го каже, и јас лично беше следно. Се што не е од интерес за граѓаните, ние ќе блокираме во парламентот како прв чекор. Во понеделник имаме седница на извршниот комитет, ќе отвориме дискусија и за вториот, и за третиот чекор. Ова е стратегија која што долго ќе трае, ова нема да биде инстант акција која што ќе заврши денес или утре. Ова е стратегија која што ќе трае, јас не очекувам дека туку такови луѓе ќе напуштат фотелјата која што цврсто ја држат, бидејќи тие знаат дека никогаш повеќе во животот ќе нема таква можност. И грчевито се борат, не баре ова е последниот ден за сите нив. А гледаат дека само народот е тој кој што губи. И ќе испорача народот сметката. Па од една страна на медиумите ќе им кажат, видете, ние успеавме, го скршивме отпорот на ВМРО ДПМН, од друга страна пред странските амбасади ќе коленичат и ќе смиздрат и ќе викаат, видете, вие ВМРО ДПМН бойкотират. ВМРО ДПМН ќе го блокира активно секој на закон, секоја на иницијатива, како што беше она за законот за измените, законот за автентично толкување за игри на среќа, што беше. И ред други закони. Ке ги блокира затоа што тоа не носа добро за граѓаните. Тоа се закони повторно за поединци и имаат за цел да го пјачкаат повторно народот. Но се што е од интерес за граѓаните, поисоки плати, поисоки пензии, субвенции, тоа немаме намера да го блокираме. Напротив, ќе го поддржиме. И во таа насока, еве, сакам да апелирам до одговорности, до Тауаджафери и до СДСМ и до ДУИ, веднаш на седница да го стават законот за заем од Светска банка, каде што 63 милиони евра ќе бидат вложени во општините во Македонија, во нова инфраструктура, во нови улици, во нова канализација, во нови водоводи. И наместо повторно да ги блокираат успешните градоначалници на ВМРО ДПМН, да се одважат да го стават на пленарна седница, да го изгласаме, затоа што на крајот од денот бенефит од тоа треба да видат граѓаните, тие кои што ги плаќаат и нив, и нас, и затоа нека бидат барем еднаш као одговорни, нека престанат да цимулат по амбасадите, нека го стават законот на гласање и нека го подржат, затоа што тоа е сега. Народот одлучил ВМРО ДПМН да има 50-тина општини каде што ќе биде власт, тоа не имаат 10-15, колку и да се таму, но на крајот од денот народот е тој кој што добива. Еве, веднаш ви кажувам на отворена сцена дека тој закон ќе го поддржиме, затоа што 63 милиони евра ќе бидат вложени во проекти, мислам дека тука во Кисела вода повеќе од милион евра се, ќе ги вложиме во подобри услови за живот на граѓаните. Таму има општини каде што не се градоначалници од ВМРО ДПМН, како Центар, како Чаиреве на пример и така натаму и така натаму. Така што сега е потребно одговорно несување, а ние нашата борба ќе си ја продолжиме, затоа што цениме дека оваа коалиција на власт ја носи Македонија во погрешна насока, би рекол Вамбис. Владата нема коментар на Таладжафери. Кој е вашиот коментар на псовките? Па се срамам што го познавам тој човек, вака да ви кажам отворено, се срамам и што ете така животот ме натерал да го запознам тој човек. И наистина не можам да го сватам што е тоа толку што го држи Ковачевски при уши глув, при очи слеп, да мора јавно да го премолчува, што е тоа што го има заробено, а да го трпи овој срам и понижување и он лично, но и граѓаните. Бидејќи таму
се навредува мајката на вработените, кои што може би се и македонци, кои што се албанци, турци, срби, власи, бошњаци, не е битно. Тој така ја навредува мајката таму. И тоа така помина. Нити одговорност, нити некој нешто кажа, нити пак медиумите тоа вака, можам да признаам, го ставија на едно високо ниво. Ако некој човек има проблем со себе и со својот нервен систем, има посебни институции кои што се грижат за тоа. Парламентот и вработените таму не се место каде што некој треба својот нервен систем да го лечи. Така што еве ќе завршам како што и почнав, се страмам што воопшто познавам такви луѓе во мојот живот поради природата на мојата работа. Дали ќе има ова година избори? Па ние ќе работиме, Дима. Ние ќе работиме. Ти спомене Мицковски имана. Од една барата избори, а од друга страна е слушање остата реторика ваша. Дали ако одиме на избори, ова значи дека не оставате простор за соработка со нив пред избори? Јас тоа сум го кажал многу пати во минатото, ќе го повторам и сега. Опцијата на ВМРО-ДПМН е, условно речено, албанските опозицијски партии. Тука да немате дилема. Но има еден услов кој што важи во уставот, тоа е Бадинтер. За да ние ги спроведеме тие реформи, кои што планираме да ги спроведеме, за да може Македонија да оди напред, дел од тие закони, за жал, зависат од тој услов Бадинтер. Затоа и се обидов да побарам, еве, на отворена сцена да направиме измени, како што се оние проценти во уставот, да нема Бадинтер, да нема балансер, да луѓето напредуваат согласно своите компетенции, знаења и вештини, и да може да ја водат државата оние кои што народот ги одбрал. Ако народот ги одбрал ВМРО-ДПМН со 61, да ја води државата ВМРО-ДПМН и коалицијата која што тој ќе ја состави. Но поради тој услов Бадинтер ќе мора ние да ја адаптираме таа коалиција, и затоа сум убеден дека опозиционите, условно кажано, албански партии на следните предвидени парламентарни избори ќе го поразат ДУИ, и мислам дека е време ДУИ да помине одреден период во опозиција, бидејќи тоа е здраво и за самото ДУИ, и за луѓето во ДУИ, затоа што преку опозицијата созревате, можете да ги видите вашите грешки, а сепак две децени се во прашање власт, не е тоа краток период. Сигурно не били идеални сите чекори на ДУИ, така што во опозиција мислам дека ќе можат уште повеќе да созреат и ќе ги чекаат следните парламентарни избори, каде што се надевам како една реформирана нова политичка опција ќе можат да конкурираат на политиките на ВМРО-ДПМН, и тогаш ќе можеме повторно да разговараме за иднината на нашата земничка Македонија. Господин Мицковски, на 22 мај веќе станува известно дека има нова македонско-бугарска средба, и тоа овде во Скопје. Какви се вашите очекувања и дали мислите дека постојат шанси за достоинствено тргање на ветот? Не. Не мислам дека постојат шанси за достоинствено тргање на ветот. Или ќе бидеме понижени и омаловажени од страна на хегемонистичките барања на нашиот источен сосед, или нема да биде тргнато ветот. И тоа е, еве, моја позиција, позиција на ВМРО-ДПМН. И повторно, еве, користам оваа прилика да упатам порака до Европа, до Европската Унија, исто така како што се обединети околу руската агресија во Украина, да бидат обединети околу политичката агресија на Бугарија врз Македонија, и да ни дозволе конечно да ги почнеме тие преговори без било какви условувања, без било какви понижувања и без било какви недостоинствени отстапки, бидејќи јас бев сведок кога истите тие политичари од Брисел ветуваа дека оној срамен преспански договор е последната отстапка што оваа држава треба да ја направи пред да стане полноправна членка на НАТО и да ги почне преговорите за полноправно членство во рамките на Европската Унија. Последно прашање, вчера вице-премиерот Витичин на некој начин најави дека е известно дека ќе имаме поскапување на струјата со во ова лето. На практично, како коментирате ова, имате ли прогнози некој колку ќе поскапи струјата? Струјата ќе поскапува, и тоа го зборувам веќе подолг период. Мислам дека и на вас ви дадов едно интервју пред минатата година да поскапе. Бидејќи елем не произведува, бидејќи елем се краде, односно денешно есен. И дека ова што го зборувам е точно, ќе ви дадам само два примера. Пред две години регулаторна комисија секоја година објавува извештај за работењето на енергетскиот пазар во Македонија.
И пред две години регулаторна комисија вели електрани на Македонија произвеле 4,1 тераватчасови струја. Сега оваа 2021 едвај 3,1. Тоа е 1 тераватчас струја помалку или вака да преведам во бројка, тоа е 1 милион мегават сати. Ако имаме представа дека просечната цена на берзите е некаде околу 220-225 евра. Ако вас таа струја ви недостасува, бидејќи овие што произведуваат, наместо да произведуваат, крадат, вие мора да ја увезете. Значи, во еден момент вие мора да увезете 220-225 милиони евра вредна струја. Тоа некој мора да го плати. Сигурно, јас не очекувам дека овие што го крадат елем, ќе извадат од джеп и ќе платат. Тоа мора повторно народот да го плати. Бидејќи тоа им е најлесно. Они не знаат како поинако. И како тоа ќе го плати народот? Преку поскапа сметка. Тоа го зборуваме цело време. Или преку трошење на државните девизи. Излезе пред некој ден во медиумите една вест дека првиот квартал од оваа 2022 година државните резерви се намалени за отприлика 12% во нето износ или некаде околу 400 милиони евра и тоа се пари потрошени токму ради тоа што биле увезени енергенци. Зошто? Зато што ја не произвеле. А не произвеле зато што некој крадел. Многу едноставно. Не едноставно е болно, но многу едноставно методолошки да се следи се тоа. И на крајот од денот повторно народот ќе плати сметката. И тоа очекувам крајот на овој регулиран период, таму некада истекува крајот на јули, веќе од 1 јули да имаме повисоки сметки за електрична енергија. Процент некој вака? Па немам сега во моментот, не сум седнал да пресметувам, но ќе биде сериозен процент. Уште едно политичко прашање, ако може, ако нема договор за уништување на Бадентерот, да не постои во уставот, дали ВМРО да вонае планира во пратеничката листа да има пратеници од сите етнички заедници, вклучувајќи албанци? Зошто да не? Зошто да не? Зошто да не? Ние имаме членови од сите етнички заедници. Македонија за сите луѓе. Тоа е кампањата која што ВМРО да поманае водеше. Нормално, секој кој што има амбиција, квалитети и компетенции да работи за Македонија, да работи, а некако ние министри кои што се срамат да кажат дека се македонски министри и кои што се срамат да застанат пред македонското знаме, се добре дојдени и јас лично ги охрабрувам и веќе имам со неколку десетици такви албанци, турци, роми, бошњаци, власи разговори да се најдат на пратеничката листа на идната победничка коалиција која што ќе ја предводи ВМРО да помине со минимум 61 освен пратеник. А може ли да има еден изборен единица? Тоа не зависи од ВМРО ДПМНЕ. ВМРО ДПМНЕ го поддржува тоа и затоа го повикувам. Еве и Лјупчо Георгиевски, и Маја Морачанин, и овој, како се викаше, Павле Трајанов, и овој министер за локална, како беше името, Горан Милевски, и останатите. Тоа што се го ветија пред граѓаните, пред народот, кога велеа, ако немаме една изборна единица, ќе напуштиме владата, еве, помина април беше крајниот датум. Така, денеска сме 14 мај, две недели потоа. Ги нема никаде, ни да гукнат, ни да бекнат. Мила им е власта, привилегиите им се мили, народот тоа го плаќа за жал, но не сваќа дека секоја на работа има свој почеток и свој крај. Така што, колку побргу свата дека крајот доаѓа, толку полесно ќе паднат. Колку повеќе се и најата, толку потежок ќе им биде падат. Благодарам. Да, ви благодарам и на вас, имајте убав ден.